Министерството за образование и наука набави уште 20 интерактивни табли кои во текот на јуни ќе бидат распределени во 20 училишта низ Македонија. Проектот за опремување на училиштата со овој вид информатичко-комуникацијски технологии владата и МОН го започнаа пред 2 години. Таа обврска согласно активностите е дел од нашата програма и во изминатите 2 години ги реализиравме набавките на 100 интерактивни табли за нов и современ пристап во изведувањето на наставата. За оваа година е завршена набавката и распределбата на набавените интерактивни табли ќе се изврши врз основа на утврдените критериуми, како врз основа на број на ученици, недостигот ваквата информатичко-комуникацијска технологија во соодветните училишта и истовремено ќе бидат распределени во 20 училишта овие интерактивни табли кои што ќе бидат од исклучителна поддршка и помош за самите ученици и наставниците. Ристовски додаде дека МОН ќе продолжи со нови набавки на интерактивни табли кои во иднина треба да ги заменат класичните табли, кредите и сунгерите.